Štipe Grač to dosega dal značajne ličnosti koji sikuju v svojata oblast, bilo da je to politika, umetnost, kultura ili sport, go zadolžile ne samo gradot, tuku i cijelata naša država i narod. Imenjata na ovije dejci glavno se dobro poznati, no ima i takvi koji dale ogromen pridone za Štip, a nivnoto tvoreštvo ne je dovoljno afirmirano srede po mladite generaciji. Еден од нив несомнено е Коце Митрев, првиот штипски филмски режисер, сценарист, снимател и ТВ репортер, а воедно и основач на првиот штипски киноклуб. Коце Митрев е и најсестраниот штипски хроничар, кој над 50 години мултимедијално го регистрирал животот во нашиот град. Постоеле и постојат хроничари што го овековечувале животот во Штип, било преку своите написи, било преку фотографијата, па и преку аудио и видео записи. Но за Коце Митрев е карактеристично што сето тоа го правел наеднаш. Го регистрирал животот во Штип и преку својата камера, и преку својот фотоапарат, и преку своите текстуални записи за ТВ прилозите, што одовде ги праќал за телевизиите во Скопје и во Белград. При тоа, Коце Митрев хронолошки го регистрирал животот и во другите градови и села во источниот дел на денешна Република Македонија. Константин Коце Митрев е роден во јули 1935 година. И по мајка и по татко потекнува од Штипскиот крај. Мајка му, Дилбера Патраклиева, била родом во Штипското село Топлик, кое денес не постои и потекнувала од многу богато семејство. Неговиот татко Стојан бил родом од Штипското село Танатарци и бил многу способен и духовит човек. Имал талент за откривање вода, а успешно се занимавал и со народна медицина и градежништво. Уште во 30-тите години на 20-тиот век, Стојан и Дилбера се преселиле во Штип каде направиле куќа во близина на градската болница. Меѓутоа, тие немале среќа во брачниот живот затоа што дури 9 деца им починале поради болести и други несреки, а преживеале само Коце и сестра му Елена. Основно училиште Коце почнува да учи за време на бугарската окупација. Во тоа време во Штип владее голема сиромаштија, па тој му помага на татка си во работата уште од најрана возраст. Немаштија владее и во првите години по ослободувањето, кога Коце го продолжува школувањето во основно, а подоцна и во средно училиште. Во 1950 година ненадено починал татко му Стојан, па Коце останува сам со својата мајка и сестра Елена, која веќе е мажена за Никола Ушинов. За да ја помогне материјално на мајка си, чи голем семејен имот во родното село во меѓувреме бил конфискуван од комунистите, Коце заминува на работа во Риека. Таму се приклучува на театарот Иван Заец, со што ја почнува својата културна и творечка дејност. Додека престојува во Риека, во 1955 година, Коце Митрев го пишува своето прво филмско сценарио под наслов «Бевме на одмор», со што практично станува првиот регистриран штипски филмски сценарист. За ова своје сценарио, кога е на возраст од само 20 години, освојува сојузна награда со паричен износ на конкурсот организиран од весникот «Наш весник» во Белград. Подоцна пишува уште неколку сценарија, а се занимава и со адаптација на познати литературни дела, кои ги трансформира во филмски сценарија. Неговото сценарио «Фантом», напишано во 1961 година, драстично одскокнува од литературната реалност на тоа време во која доминира соцреализмот. Во ова сценарио, Коце визионерски опишува ТВ програми со модерен танц и разголени девојки, приватни психијатриски ординации и други сегменти што ќе станат реалност кај нас многу подоцна, а во тоа време, кога ТВ приемниците во Македонија можеле да се избројат на прсти и кога целокупната економија била строго државно контролирана, безмалку биле сметани за ерес. По враќањето во Штип, Коце Митрев се вработува како актер во Штипскиот народен театар. Отправен добива помали улоги, но веќе во втората, а посебно во третата сезона, поради својот талент, добива и носечки улоги, па дури и улога на 70-годишен старец во представата «Манде» во 1961 година, која успешно ја реализира, иако е на возраст од само 26 години, зашто добива пофалби од критиката. За тоа колку Коце Митрев бил посветен на театарот, зборува еден интересен настан за кој самиот Коце во монографијата посветена за него раскажува. Мојот прв син Жан се роди во јануари 1961 година.
Веќе во април истата година имавме премиера на представата комедија «Другарот председател се жени», во која на сцената требаше накратко да се појави едно бебе. Јас ја доведов мојата сопруга Милка со малиот Жан зад сцената и предложив да го даде бебето да се појави во представата. Требаше накратко да го даде на свекрвата, која тогаш ја играше Стојка Слеанска, инаку војна на мојата сопруга Милка. Иако сопругата отправи негодуваше, сепак ја убедивме да го даде бебето. Така и се случи. Стојка го изнесе бебето Жан на сцената. Поради премиерата салата беше преполна. Мнозина од публиката не можеа да поверуваат дека на сцената изнесено вистинско бебе, а не кукла, па почнаа да подстануваат од седиштата за да се уверат во тоа. Тогаш Жан се расплака, па сите се уверија дека се работи за вистинско бебе. Следуваше громогласен аплауз од присутните. По завршувањето на сцената, Жан го вратија кај мајка му и така тој стана најмладиот актер кој излегол на сцената на Штипскиот театар. Освен како актер, Коце Митре во драмската уметност се искажал и како режисер. Во 1963 година во Народниот театар во Штип ја режира представата Мандрагола од Макијавели, а во 1966 година со театарската група при Работничкиот универзитет во Штип ја режира представата Госпогица Јулија од Стринберг, која е поволно оценета од критиката. Првата камера Неопта Коце Митрев ја купува од Сараево во 1957 година. Од тогаш камерите стануваат неразделен придружник во неговото творештво. Откако со помош на соодветна стручна литература, интензивно вежбање, а подоцна и активно учество на семинарот за киноаматери во Матарушка Бања, ги совладува тајните на снимањето, Коце Митрев ја почнува својата успешна филмска кариера. Коце Митрев е автор на првиот штипски документарен филм. Летото 1959 година, Боречката организација од Штип го кани Коце Митрев да направи документарен филм за нивниот марш на Плачковица, на кој присуствувале борци од неколку градови на Источна Македонија. Недолго потоа, било организирано јавно прикажување на овој прв документарен филм, создаден од Штипјанец. Коце Митрев е првиот штипски режисер што снимил игран филм. Во 1961 година тој го снима филмот Санка. За овој филм во 1962 година Коце Митрев добива прва награда на Југословенскиот сојузен филмски фестивал одржан во Сараево, поради што следната 1963 година, кога е на возраст од само 28 години, го добива и највисокото општинско признание на Штип, наградата 8 ноември. Во 1964 година филмот Санка повторно доживува успеси, кога добива прва награда на 8-миот републички филмски фестивал одржан во Белград. Во ноември истата година за овој филм Митрев освојува и златна плакета на првиот републички фестивал на аматерски филм во Македонија одржан во Скопје. Практично, Коце Митрев е првиот штипски филмски режисер што освоил награда за своето дело. Филмот Санка представува емотивна сторија за сиромашно дете желно за санкање кој ги гледа останатите деца како се санкаат, но не може да оствари својата желба затоа што нема санка. Потоа решава да си направи санка, но токму кога ја прави, снегот се топи. Оригиналната идеја на филмот, дополнета со извонредната глума на малиот Джордж Тамковски, како и одделните сцени кои рамноправно можат да се мерат со сцени со содржински детерминирани како смеење и солзи од ремек делата на Чарли Чаплин, не ги оставиле рамнодушни филмските експерти во поранешна Југославија, кои го наградуваат младиот и непознат 27-годишен режисер со високи награди. Во 1962 година Митрев го снима филмот «Единствен сведок», во кој улогите ги толкуваат Панко Стамковски и Виолета Джинај. За жал, од овој филм денес се сочувани само неколку инсерти. Во 1963 година, заедно со режисерот Ванчо Хиведников, Коце Митрев го снима документарниот филм «Автопат». Thank you.
Во 1964 година, повторно во соработка со Ванчо Хилјадников, Коце Митрев го снима документарниот филм «Прегалница во втора лига», во кој се снимени најзначајните моменти од надпреварите на фудбалскиот клуб Прегалница за време на своето прво влегување во втората југословенска лига. Истата година Митрев и Хилјадников го снимаат документарниот филм «Злетовица», посветен на работната акција околу реката Злетовица. Во таа мошне плодна 1964 година, како режисер Коце Митрев во соработка со снимателот Петар Шакинов, го снима и краткиот игран филм «Очи». Овој филм, иако почнува како класичен партизански филм, завршува со непредвидлив пресврт кој е на границите на научната фантастика. Овчарче, чиј лик го толкува малиот Тодор Арев, случајно присуствува на убиството на партизан, кој го глуми Коце Митрев. Пред да умре, партизанот му дава на детето доверлив документ, а детето го крие во грмушка. Доаѓаат полицајците, кои ги толкуваат Илија Арев, Томе Гаговски и Лале Икономов, и го апсат детето, пошто го водат во полициска станица. И токму кога гледачот помислува дека станува збор за класичен, социалистички продукт со веќе видена содржина, се случува нешто непредвидено. Детето со своите продорни светлосни очи успева да ги хипнотизира полицајците, пошто тие заспиваат, а тоа мирно се излегува од станицата. Навистина била потребна смелост на авторот да ја третира темата хипноза во филм во 1964 година. Во 1968 година, Коце Митрев го снима филмот «Сите мои деца», во кој учествува познатиот штипски актер, интелектуалец и боем Димитар Зајчев. Филмот наидува на позитивни критики во јавноста. Следниот филм, како самостоен автор, Коце Митрев ќе го сними дури по цели 30 години. Во 1998 година, тој го снима документарниот филм «Маджар», посветен на еден од најдобрите штипски атлетичари Ѓорги Маджаро. Истата 1998 година, Коце Митрев го снима и документарниот филм «Тодорови игри», посветен на традиционален собир во Виница. Сепак, во меѓувреме, Коце Митрев учествува како коавтор во снимањето играни и документарни филмови. Коце Митрев е автор и на првата штипска економско-пропагандна филмска реклама. Во 1964 година, тој снима реклама за работната организација «Нова Траговија». Рекламата е снимена во боја и била емитувана уште во тоа време. Коце Митрев е основач на првиот киноклуб во Штип. Во 1960 година го основа киноклубот Македонка, а следната, 1961 година, го преименува во Манаки. Овој клуб практично е првиот киноклуб во Македонија, основан во Скопје.
воедно е првата институција во Македонија што го добила името на легендарниот прв балкански снимател Милтон Манаки, кој во тоа време се уште бил жив и Коце Митрев лично го познавал. Првите членови во клубот, освен Коце Митрев, се и Ванчо Хиљадников, Коце Ашкилов, Петре Шакинов и други, но најактивни се Коце Митрев и Ванчо Хиљадников. На првиот републички фестивал на аматерскиот филм на Македонија, одржан во Скопје во 1964 година, Митрев и Хиљадников доживуваат вистински триумф. За филмот «Лош ден», Хиљадников освојува прва награда во категоријата «Играни филмови». А во категоријата «Експериментални филмови», Хиљадников ја освојува втората награда за филмот «Ленка». Во категоријата «Документарни филмови», Митрев и Хиљадников освојуваат трета награда со заедничкиот филм «Круг», кој за жал денес не е сочуван. На истиот фестивал, Коце Митрев добива и златна плакета за сценарио за филмот «Санка». Со овие награди Штипскиот киноклуб Манаки тогаш е практично најуспешниот киноклуб во Македонија. Меѓутоа, на крајот од 60-тите години згаснува дејноста на киноклубот Манаки, но во 1983 година Коце Митрев го обновува овој пат со млади филмски ентузијасти, меѓу кои најактивен е Борчо Јаневски. Во 1986 година Коце Митрев заедно со помладите соработници го снима филмот «Фестивалско темпо», а снимени се и други филмови од овој период. По неколку години, поради просторни проблеми, киноклубот Манаки повторно згаснува, но неуморниот Коце Митрев повторпат го обновува во 1996 година, кога исто така се снимени неколку наслови. Коце Митрев е првиот штипски телевизиски снимател кој се занимава со професионално снимање за телевизија уште од предформирањето на телевизија Скопје, а откако се формира македонската телевизија, станува првиот телевизиски снимател од источниот дел на Македонија. При тоа, Коце Митрев успешно се приспособува и на новите технологии за снимање, се до своето заминување во пензија. Коце Митрев е и првиот штипски ТВ репортер, тоест известувач. Во првите години од вработувањето како ТВ снимател, тој ги пишува текстовите за прилозите што ги испраќа главно од Штип, но и други градови и села од источниот дел на денешна Република Македонија. Првите ТВ прилози од Коце Митрев се објавуваат на ТВ Белград во рамките на нивните емисии за Македонија, а по основањето на телевизија Скопје на 29 ноември 1965 година, Коце Митрев станува прв ТВ снимател и известувач од источниот дел на денешна Република Македонија, со што е еден од втемелувачите на телевизија Скопје. Како известувач, Коце Митрев ги регистрира сите поинтересни настани од Штип и околните градови, со што создава бесценето вредна ризница од стотици филмски прилози, почнувајќи од 1964 година панаваму. Снимените телевизиски прилози се однесуваат на настани од политиката, културата, спортот и сите други области од секојдневието на луѓето од тоа време. Неретки се прилозите во кои Коце Митрев мошне смело ги критикува слабостите на тогашното општество, што има посебна тежина ако се знае дека тоа го правел преку најмокниот медиум, телевизијата, и дека во тоа време критиките упатени кон одредени општествени слабости индиректно биле критики против единствената владеачка структура. Меѓутоа, мора да кажеме дека поразува сознанието што овие вредни видеоматериали со кои Коце Митрев го овековечувал животот во нашиот град и пошироко, до денес чмаат во архивите и подрумите на сегашната радиотелевизија Србија и во македонската телевизија. Па во оваа пригода им оставаме аманет на идните истражувачи да направат се што можат за да се спаси ова бесценето богатство. Како снимател, Коце Митрев оставил зад себе и неколку часови богат видеоматериал, што денес е сочуван и исто така има непроценлива вредност за поновата историја на Штип.
Димитрев го регистрирал животот во Штипи, околните места и преку својот фотоапарат. Првиот фотоапарат Митрев го купува уште во 1950 година и од тогаш почнува интензивно да се занимава со фотографирање на значени настани и личности од Штип, а известно време работи како фотограф и за весникот «Солидарност» во Штип. Како резултат на сето ова, денес Коце Митрев поседува колекција од неколку илјади фотографии од секакви настани и луѓе, кои живо сведочат за животот во Штип од пред неколку децении. Другари стари, живи сте здрави, за тоа што и рајна песна да се прави. Меѓутоа, не треба да се мисли дека се во творештвото на Коце Митрев течело идеално. Животните услови и семејните обврски наложиле уметникот Коце Митрев да му го отстапи местото на снимателот Коце Митрев, односно филмската креација и литературното творештво да бидат заменети со рутинско снимање на секојдневни настани. Авангардизмот на Коце Митрев не само што се огледал во неговите сценарија, туку се експонирали преку неколку минуциозности, како на пример фактот што тој е првиот штипјанец кој јавно на сцена заиграл твист во градот, или фактот што уште во 1953 година заради мода си ја избричал главата, заедно со нескротливата творечка енергија која постојано тлеела во овој уметник, кој не бил секогаш правилно сватен од својата средина, морал на извесен начин да бидат скротени од бремето на обштествените стеги, но и од екзистенцијално семејните обврски. Нема сомнение дека Коце Митрев ќе создадел значени филмски остварувања доколку продолжил да се развива исклучиво како филмски режисер. Но во тој случај, Штипке беше посиромашен за стотици телевизиски прилози во кои Митрев трајно го овековечил секојдневието на нашиот град, но и на околните градови и села. Штипке беше посиромашен и за илјадници фотографии што Митрев ги направил зачувувајќи го во нив споменот за нашиот град. Оттаму, не само денешните, туку и сите идни генерации штипјани, не само што немаат ништо против Коце Митрев како телевизиски снимател и фотограф, туку му искажуваат огромна благодарност и длабока почит за она што го направил за Штип. Над 2,5 децении, Коце Митрев се занимава и со своето хоби радиестезија, односно со пронаоѓање подземни води, при што покажува забележителни успеси. На приватен план, Коце Митрев во 1960 година се жени со Милка Ампова од Виница, родена во 1939 година, која ја запознава за време на едно гостување на Штипскиот театар во незиниот град.
Милка е првата жена во Штип која умее да чука на машина на слепо. Таа работи во околискиот суд во Штип, а работната кариера ја завршува како шеф на кривично одделение. Во 1981 година, поради своите работни заслуги, одликувана е со медал за труд од страна на председателството на тогашната СФРЈ. Во бракот им се раѓаат две деца, кои денес представуваат синоним за успех и врвни достигнувања. Постариот син, академик Жан Митрев, денес е врвен кардиохирург и собственик на кардиохирургијата Филип II. Помладиот син, Саша, роден во 1965 година, денес е доктор по земјоделски науки, а воедно е и прв ректор на новооснованиот државен универзитет Гоце Делчев од Штип.